кани брата на вечера. Ајде, ајде, брате, да вечераме. Ајде, ајде, брате, да вечераме. Друга. Која? За чорбаджи Митре. Она нашата Талија. За чорбаджи Митре. Конј ме носи владна мејана, конј ме носи владна мејана, до мејана до три мови, мејана до три мови. Прва точи, другата носи, прва точи, другата носи, а третата Митре го гледа, а третата Митре го гледа. Ајде на здравје. Абе, овај, празно било? Меанџике! Ај, не заборави ова меанџиката. Меанџике вино! Еве, овде Митре. Кажи што треба. Ами, не оставај вака со празни чаши, со празна маса. Не оставај. Ова за тебе е празна маса? Ами нема повеќе кај да се става? Ако нема место кај да се стави, тогаш однеси го ова, донеси друго. Така ли е? Така е. Ама јас мислам, оти за вечерва ви е доста. Ај, престанете веќе, па последни сте во мејанава. Доста? Не е доста. Додека чорбаджи Митре рече дека не е доста, значи не е доста. Чорбаджи Митре, а? Татко му беше чорбаджија, а Митре е трошаджија, не е чорбаджија. Што рече, Меанџике, не те чув добро што рече. Ништо. Така, сама со себе си зборувам да ништо. Рече оти. Јас убаво ја слушнав што рече. Само сакам уште еднаш да ја видам како тоа го кажува. Со тоа што го кажа, сакаше нешто друго да каже. Ајде, кажи уште еднаш да те видам што ќе кажеш. Ајде. Ќе кажам, Митре, ќе кажам. Ич наум не си клавам, така да знаеш. Татко ти беше чорбаджија и јас не се сеќавам оти еднаш неговото име било запишано во мојот тефтер. А твоето? Твоето половина тефтер ми го наполни. Ами, ова јадење, ова пиење, гоштевање, треба ли некој да ми го плати? Ке го плати? Кажи до сега, кој не ти го платил? Секојаш ти го плаќа и тој што го плаќа секојаш, сега пак ќе го плати. Одамна не ми има платено. Плаќаше што плаќаше и престана. А вие двајца да не имате некоја змија во џебовите, а? Ами, да пуштевте рака, да дадевте некоја пара, па и вие малку да платите? Сега ми го расипа кејфот. Ајде, тели, ќе одиме и ќе си најдеме нова мејан. Ајде. Арно што ќе си одите, ама кој ќе ми плати? Абре, ти се кажа, оти тој досега што ти плаќаше, пак ќе ти плати. Разбираш? Абе, ти жено, како некоја пијајца си станала да му се не види. Ами, човекот ти рече дека ќе ти плати, и штом ти рече дека ќе ти плати, значи ќе ти плати. И да знаеш, Меанџике, оти виното грло ни остана. Леле. И цицел ти е вино. Ќе ти платам. Добро. Утре ќе дојдам и ќе ти платам. Добро. Така ли е? Што ме гледаш мене, Митре? Ги нема. Кога дојде време да се плати, нив ги снема. Ќе ти платам. Утре ќе дојдам и ќе ти платам. Ај, не бери гајле, ќе си најдат тие друг чорбаджија како тебе. Ај со здраве, ајде, ќе ми платиш, некогаш ќе ми платиш, знам јас. Ајде. Пусти Митре.
Има ли? Нема ли? Уште ова ми останало од татка. Ке имам ли да ја платам на меанџиката? Првин ќе одам во Меана, а потоа ќе отидам покрај реката, да чекам некој да ме земе заргат, да почнем сам да си го вадам лебот. Арно ми каже меанџиката. Чорбаџијски пари трошам, а не сум чорбаџи. Ајде. Него чорбаџи Митре. Чорбаџија беше до вчера, денес е аргат. Епа, печеленото од татка му се потроши. Нема довека да трае. Секоја вреќа си има и дно, па и ова неговата. Абе тој ако имаше пари, ќе беше со нас Меана, немаше овде да чека. Или знаеш, овде се берат аргатите за да барат работа. Ама уште од почеток ја сгрешил работата. Оти? Тука се доаѓа рано наутро, не сега. Чекај, има време, ќе научи. Туку, да одиме да му направиме муабет? А? Ајде бе, муабет ќе сме му правеле. Остај го, нека прави што сака, нека крши глад. Абе, греф ми е кога го гледам вака, а толкова време не поеше, не ранеше. Да го почастиме и ние еднашка. Слушај, ти ако имаш пари за арчење, оди, пои го, рани го. И јас ќе дојдам со тебе. Ама јас пари за арчење немам. Па јас ич немам. Еми шо тогаш? Еми, ајде да си ојме. Ајде. Како што кажа меанџиката, така и излезе. Не му се лутам на никого. Оти никој не ме тераше да го правам тоа што го правиш. Добар ден, момче. Добар ден, чорбаџи. Да не ти треба некој за работа? Ми треба. Абе, јас мислев дека сум задослив, ама гледам и некој друг задослив. Слушај, имам една работа за тебе, ако сакаш, појди со мене да ја завршиш. Чорбаџи, јас сум дојден овде за работа и не можам многу да пребирам каква работа ќе работам и колку ќе работам. Ќе работам се што треба и колку треба. Така, шо ме таква работата, ајде да тргнеме. Слушај, прво ќе појдеме кај мене дома, да ти кажам за каква работа се работи. Ќе преспиеме, а утре, рано са бале со Господ напред, ќе му опреме. Чекај те прашам, колку бара за ден губи? Па, 10 ќе да се доволно. 10 велиш, а? 10 гроша. Не мислиш дека се малку многу, а? Не мислам дека се малку многу, не. Ако ти се многу, чорбаџио, тогаш земи си некој друг. Ако има. А нема, зашто кога ме видува мене вака силен, си рекоа, што ќе седиме овде, кој ќе не земе нас покрај ваков јунак. Ти сече црпката. Не само што си јак, току си умен. Ајде.
Абе, момче, заборев да те прашам. Како ти беше името? Димитрije ми е името. Како? Димитрije. А, Димитрije. Ама, во селото, сите Митре ме викат. Слушај ме сега, Митре, што ќе ми ти кажам. Денов како шоргаш замина, ама јас ќе ти го платам. Колку што ми рече, ќе ти го платам, 10 гроши. Ама утре рано, зори што се вели. Мора да трнеме до местото, кај што треба да ми ја свршиш работата. А сега, касни си, напи се винце и после ќе одиш да преспиеш. Утре рано тргаме. Ајде, бујду. Како ќе кажеш чорбаджија, така ќе биде. Твое е да кажуваш, моје да слушам. Ајде. Се најде убаво? Па нека ти е на здравие, момче. Сполајви за убавата вечера. А ти, Ѓерко, сега однеси го Митрета во гостинската соба, нека си легне. Оти, како што реков, утре треба рано да станеме. Местово не е близко, а и работата не е лесна. Ајде, добра ноќ. Добра ноќ. Добра ноќ, татко. Сакам да ти кажам нешто. Татко ми, многумина однел на планина и никој од нив не се вратил. Сакав да те замолам, ако сакаш, дури ако не ти се враќа, да се вратиш и да ми кажеш која е таа работа што никој не сака да ја работи. Сега ме стави во мисла. Велиш да се вратам, а? Јас и онака не мислев да не се враќам. Татко ти ми дава убава пара. А дури да не сакам повеќе да работам, пак ќе се вратам. Не заради татко ти, туку заради тебе. Ќе ми биде мило ако те видам повторно. Сакам да ти дадам нешто, да се сеќаваш на мене. Ама не знам што. Сите вратини се заклучени, а клучевите се во татка. Се сетив. Почекај ме. Убава девојка. А и умна. Кај ти беше умот кога ги арчеше парите помејани со другарите? Ајде сега, ајде, оди ако можеш побарај. Таа богата чорбаджијска керка, а ти чорбаджијски син. Ама голтар над голтарите. Бе, Митре, бе. Зем. Немам што друго да ти дадам. Тоа е на татко. Не знам зошто, ама татко на планина без клопче не тргнува. И сува треба да ми дадеше, пак ќе ми беше мило. И ќе ја чував. Ако некогаш се обогатам, и ако си се уште тука, кај татко ти, ќе дојдам и ќе те побарам за жена. Ќе бидам тука. Ама не чекај да се збогатиш. Ајде. Добра ноќ. Добра ти ноќ.
И ја гледаш планината? Ја гледам. А врвот го гледаш ли? Го гледам, де. Дури до таму ќе треба да се качувам. Да таму. Ајде да побрзаме, да не губиме време, да ја свршиме работа. Ајде, де. Ете, стигнав. И, што ќе работам овде? Овде има само дрва. Ако беше за дрва, ќе требаше да ми дадеш секира, не лопата. Башка требаше да земем и конј. Не мислам да ги носам дрвата на грб. Абе, момче, за тие дрва што ги соберам јас торба треба, а не конј. Но неа ми се и дрвата, и јадењето, и облеката, и куќата. Ова ќе да е некоја волшебна торба, а? Тргај по мене. Ајде. Ја гледаш дупката? Ја гледам. Ке да е од некој јазовец или лисица. Сите се мислат кој ќе видат дека е од тоа, ама не. Затоа што не е околу наоколу чепкана. Зато ми треба такви како тебе, тенки, за да може да влезат натре и да ја свршат работата, а да не се позна после од околу дека е чепуркана. Разбираш ли? Ај се земи ја лопатата и вади тоа што треба да го вадиш. Знаеш што треба да вадиш? Злато. Ќе ја наполниме торбава. Ама една торба. Оти две не може да се носат, многу е тешко. Ајде, влегувај. Што ме гледаш бе така? Ајде, влегувај, врши ја работата. Ајде, побрзај. Кога бев помлад, сам си ја вршев работата. Ама сега остарев, не можем поќе. Затоа ми треба такви луѓе како тебе. Ајде, побрзо. Еве чорбаџи. Ајде. Полека да не падне некој. Ајде. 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 Уште? Ајде, како не? Ајде, побрзај. Ајде да седнеме малку, да се одмориме, да испиме по некоја голтка, а после ќе му акинисаме дома. Ова да му го кажував на некој, ќе ме направеше дека сум се мрднал од умот. И ја наполнив торбата што ја наполнив, ама уште не ми се верува дека го правев тоа што го правев. Се ми е како на сон. Дома ќе ти платам, бидува? Бидува, чорбаџија, бидува. И онака во шумава немам каде да ги арчам парите. Ајде, напи се, тргни го. Аман бре, чорбаџија. Што ми даде да пијам чорбаџија? Отров ли ми даде? Не е отров. Не е отров, ти дадов нешто за да поспиеш малку. Разбра, кој ќе се разбудиш нема да знаеш од кај дојде и како да се вратиш. А јас знам како да се вратам. Си имам јас клопче мое. Ќе го пуштам низ планината и тоа ќе ме однеси право на патот. За тебе ич не ми е гајле. А, така. Ако имаш късмет, то тука ќе те изеди некоја зверинка пред умриш од глад и од жет. Ај така.
То правам јас, будала. Ке си отиде со празни раце. Ке си земам од златото, ако немам торба, имам пазови и джепови. Ке си ги наполнам пазовите и джеповите, па ке си одам. Ке видиме или ке ме однесеш долу, или ке си вртам, се дори не умрам. Другарот ни се вратил, а не дојде да не побара. Кај си бе, пријателе? Ти толку долго време те нема. Се замисливме некоја белја да не те снашла. Сакавме да тргнеме и да те бараме уште малку. Еми, што толку бе мислевте, бе, пријатели? Не берете гајлен за мене. Сега сум од Арно по Арно, а ќе бидам и уште по Арно. Машала, машала. Меанџике, трпано, дојди ваму да нарачаме и јадачка и пијачка. Еве ме. Повелете, ајде, заповедајте. Вака сега, да не се мислиме многу, донеси ни од исто побратимов што јадеш и за јадење и за пиење. А за тебе ќе треба уште нешто? Мене ќе ми го донесеш есепот. Зашто многу тешко се брише тефтерот во кој ми имаше запишано. Така е. Седа ставам во сметката и ова твоево и тоа за другариве? Не. Ќе го ставиш само моето. Оти пријателите кога ќе јадат, јас нема да сум тука. Имам една работа да завршим. Ајде, сега ќе дојдам и ќе платам. Чекај бе, пријателе. Галиба, некој тебе тешка магија ти врлил. Не една појќе магии ќе треба да ми направат, за да можам да се опаметам кој што треба. Оти да бев паметен, сега ќе ви оставев вие да ми платите за тоа што јас јадев. Ај сега со здравје, оти имам пат пред мене, долг пат ме чека. Ајде, со здравје. Еве ви го пиењето, а јадењето ќе ви го донесам попосле. Не треба. Јас се сетив сега оти дома јадев пред да излезам. Да ти кажам право, и јас нешто не сум гладен. За сега не треба. Може после ќе... Може. Ако се врати другарот, тогаш ќе може. Ама и нему му дошол умот. Се гледа оти се вратил со убави пари, па знае да ги чува. Да ви кажам, овие пари се негови, а не од татко му. Затоа знае како ќе ги јарчи. Разбравте? Не може сега да ме познае. Си имам мустак и сега. Ај башка мисли дека сум умрел горе во планината. Еве некој иде. Тој. Те начека сега, чорбаджи. Добар ден, чорбаджи. Добар ден, момче. Ти како да не си одовде. Ако бараш некого, можам да ти поможам. Така е, имаш право, не сум од тука, оддалеку доаѓам. Барам некој човек така млад, јак, да ми заврши една работа, за која многу добро ќе го плати. Ами еве, стојам пред тебе.
Знам јас дека доаѓа тука луѓе што бараат работа од и напати, доаѓам и од тука јам зема на аргати. А ти вака, како што јам... Абе, познат ми се гледаш. Дали сум те видел некаде, да? Не. Може си ме видел, начесто доаѓам овде. Чекам за работа. А може си го видел и брат ми. Кај е брат ти? Отиде со еден чорбаџија да работи кај него и уште се нема вратен. Остај го, брат ти. Си за работа или не си? Ако си за работа, тргај пред мене. А ви зошто чекам овде, што мислиш? Ајде, бе! Ајде. Епа, момче, убаво ја свршивме работата, сега вака ќе се одмориме малку, ќе се напиеме по некоја голтка рака и после ќе ме оправиме накај дома. А, не. Првин ќе се напиеме од мојата ракија. Оти татко ми остави аманет. Секогаш првин да се напиеме од мојата, да ги честам луѓето кои што се со мене. Да ќе се напиеме од твојата, да не го кршиме аманетот на татко ти. Што ти е, чорбаџија? Да не го сгрешиш шишенцето со ракија. Минатиот пат кога се напив јас од твоето, исто вака ми се матеше пред очи. И ми се обеси вака главата. Бе, ти не си тој, бре, не Прокоп, са недено ме сетив јас дека те знам од некаде, ама ти ме излажа. А што си наумил, бе? А што мислеше ти? Ке ме оставиш овде и ке умрам и никој нема да дознае за твоето злато. Ке умираш луѓето за да се обогатиш. Срам да ти е. Чекай, бе, како успеа да се вратиш назад, како? Со клопчето од керка ти. Таа не знаеше зашто ти е клопчето, ама те видов пред да заспиам. Те видов како го фрлаш удолу и како тргаш по него. Е, сега ќе си одам со твоето. Не. А ти ќе останеш овде, а јас може и ќе се вратам. Ако не те изедат до тогаш дивите зверови. Абе, чекај, бе. Чекај, Митре. Чекај, ќе се договориме, Митре, шо че. Не ме оставај сега вака. Виде. Ти кажав што беше и како беше. Ти сакаш веруве, сакаш не. Јас можев и да си одам и да не ти кажам ништо. Ама дојдов, така? Така. И што ќе правиме сега? Ти кажи, тебе ти е татко. Да е до мене, јас би го оставил во планината да го изедат дивите зверови. Како што тој оставал многумина, ама да е до мене. Јас мислам вака да направиме. Да го донесеме овде и да му кажеме дека златото треба да го подели на сиромавите. А ако не сака, дека на сите ќе кажеме каде е златото. Тоа ќе го исплаши и ќе стане покроток од јагне. Сакам уште нешто да те прашам. Кажи што треба се ќе направиме. Ако сакаш да се венчаме пред да дојде тој, за да не може да не премислува и да не убедува да не се земеме. Ти знаеш дека те бендисав уште првиот ден кога дојде во куќата. Нема што да крием. Залудно и не ти го дадов клопчето. Ете така, речено било да се земеме, да бидеме заедно. Да, сакам да се венчам. И јас тебе те милувам. И со радост ќе те земам. Да. Сиромавите мора да се дадат, за да се обрат. Знаеш колку луѓе имаш
Знаеш Ако не на сите ќе кажеме за златото, така да знаеш. колку дуги имаш?